За мене е несфатливо зошто протестира кога се уште немаме утврдено дали ќе воведуваме екстерно оценување или државен испит во високо образование и се уште не е утврден моделот. Јас ќе повторам дека кога ќе одлучиме и ќе утврдиме, секако дека тоа ќе биде споделено прво со универзитетите и со студентите, а се разбира и со јавноста. И токму затоа сметам дека добро е што се протестира, меѓутоа мислам дека не беа реални организатори студентите, меѓутоа мислам дека стои некој во позадина. До средина на декември ќе се знае дали ќе има државен испит и во која форма. Ако лично ме прашувате, повеќе сум наклонет да има. Меѓутоа, не зависи само од мене.